Дали сметате дека треба да учествуваме на Евровизија? Па сметам, зошто да не. Зошто сметате дека треба? Па тоа е престижна, мислам, манифестација кај што сите држави учествуваат, кај што се натпреваруваат во убава музика, во убави настапи. Се менува држава секогаш победничка, па бива домаќин. И за сите е убава, така? О, не знам да ти кажам. Не знам, душе. Да. Зашто да не? Зошто да? Ако учествуваат сите европски земји, зашто и ние не? Апропо муабетот, вчера гледав Хрватска и беше тотален кич за мене. Мислам дека, немам појма, мислам, малку ми е поделено мислењето. За некои работи можеби да се промовира државата во странство, ама за некои работи, ако има добри песни, да, ако нема добри песни, тоа тотален кич. На пример, Хрватска беше тотален кич за мене. Значи, генерално, не. Зошто не? Па, ти кажав, затоа што мислам дека нема прво добри песни, второ, многу пари се трошат, а не знаеме кај се трошат парите. Па тоа е, нема добри песни генерално. Вие кого лично, да речам, некој артист би навивале да оди на Евровизија од македонските? Па, од помладите или од повозрасните? Било кој. Па, на пример, Калиопи. Она е стварно представителна и има што да покаже. Супер, благодарам. Да. Јас не сум сигурна дали треба да одиме со оглед на тоа што, знаете како се гласа, нели? Те соседни држави си даваат, иначе за мене број еден пејачка Тамара Тодевска. Кого сметате дека треба да испратиме артист од нашата држава, ако одиме? Кој е најдобар? Им некој поконкретно ви текнува вака на ум? Па не би сакала да, мислам, публика треба да одлучи, така ли е? Кој е најдобар? Така. Најдобар треба да иде. Некое име на пејач, пејачка што би го пуштиле вие лично на Евровизија? Калиопе? Има некој артист специфичен, да речем, од Македонија што вие би го испратиле на Евровизија? Па има од овие младите. Ви текнува некој, на пример? Па не знам, ова младата. Не знам, во моментот не знам. Кого ти би испратила на Евровизија да представува Македонија? Па не знам, некој млад човек, затоа што треба да му се даде шанса, претпоставувам, како и на самата македонска музика. Дали ти текнува вака некој пејач конкретно во моментов? Па не, не ми текнува. Кого вие би испратиле да имате шанса на Евровизија? Да имам шанси. Сите што требаше да бидат, беа. Можеби некој нов што се појавил, што не го знаеме да се. Пошто Хрватска е лани, како што пак се споредувам со Хрватска, лани дојде еден дечко, се викаше Беби Лазања, беше ново лице. Такво некое ново лице во Македонија, што ќе ги освои симпатиите на публиката, би го поддржал. И би сакал да учествува. А не овие. Мислам, имаме добри пејачи, Ники, Калиопи и такви, ама тоа се више све поминати времиња.